Од вчерашниот ден во Обшта болница во Кочани во редове на работен однос се примени тројца доктори по Обшта медицина. Истите ќе бидат упатени на специализација по анестезиологија, педиатрија и ОРЛ. Новите специализации се резултат на неодамнешниот оглас што го распиша Министерството за здравство за кофинансирани специализации, информира директорот на Кочанската Обшта болница Дејан Апостоловски. Во наредниот период, додава Апостоловски, ќе биде распишан оглас за вработување на уште 6 лица во Обшта болница Кочани. Станува збор за двајца лекари кои ќе бидат упатени на специализација со предност на хирурските гранки и 4 вработување на здравствени работници и тоа 2 сестри, 1 лаборант и 1 радиолошки технолог. Огласот е резултат на 350 одобрени вработувања од владата за здравствени работници. Инаку, додава Апостоловски, за година или година и пол четворицата специализанти кои пред 3 години ги прати болницата на специализација, ќе завршат со изучувањето. Станува збор за специализанти на хирургија, неврологија, педиатрија и гинекологија. Од февруари пак оваа година, вработен е нов психијатар во психијатриското одделение во Обштата болница. Со новите вработувања и специализациите, Кочанската Обшта болница, полекано сигурно, го докомплетира специалистичкиот кадар кој што е дефицитарен во установата.